Супер, добре, към ново видео. Ovo видео че играме Трактор Мания. Значи 21 левел сме. Да. Го купихме и на якия трактор. Той е овој зелениот и со тој че играме. Значи не треба да ни паднат оние две. Ако ни паднат че изгубиме. Но више едно ни падна и изгубихме. Значи пробаме уште веднаш. Тука треба пополека, дека може да ни се сврти тракторот, затоа тука водам пополека. Значи горе на црвеното тоа ни е енергија за тракторот. Ако се намали на нула, ќе ни експлодира. Но затоа тука возиме полека да не јаве го победата и победихме. И сега чадиме на друг левел, на 22-иот левел да видиме како е. Малце потешко. Со ова треба да носиме. Вот ќе видиме тешко е малце. Ова се ваѓа горе. Ако не се извади, изгубуваме. Ни падна и сега пак ќе пробаме. Пак ми се извади, ова не е можно да победим, мислам. Многу е тешко. Јас сакам да ви обавестам кога ќе падне првиот снег, кога ќе снимам еден влог, може и повеќе. Може и на попова шапка или со моите другари. Значи сега проаѓаме низ мост. Ние гледам да не ни падне. Ни падна, но видовте до каде ли бевме? Не е можно ова. Видовте ли? Најдохме на тој мост. Значи видите, се овде ако ни падне ништо од поновување, ако пројдеме, мислам дека ќе победиме. Но ова не е можно. Ова не е можно. Не може ова да се пројде, мислам. Пак ни се откачи. Пробам уште еднаш.
Видите с колко бързина идев, но не е можно. Още овој пат ќе пробаме. И ако не, ќе пробаме на друг левел, но не на 23. Туку на помал, дека 23-тиот уште не е отворен, треба да преđеме 22-тиот. Пак ни падна. Сега значи ќе пробаме на друг левел. Сега ќе видите. Значи ќе пробаме 16-тиот левел. Да носиме еден трактор. Ова кој ќе победиме, ќе играме пак на 22-тиот. Може тога ќе преđеме. Ако ни падне тракторот, но мислам, не да ни падне. Но го више ќе падне. Видите каде ни застане и ни се преврти. Ќе пробаме. А овој 16 левел сум го прошол. Но ајде пробаме пак. Ќе играме. Ќе играме 22-тиот левел. Скока тракторот. Но више ни падна. Мора да видиме како. Ако може. Видите, не можем да качам. За малце ќе кажам. Видите каде не седи, но не се откачи. Ќе пробаме 22-тиот левел. Може сега ќе преđеме, но нема со зелениот трактор, туку со жолтиот трактор. Ова не може да видите. Уште на туј, а ни кажува дека е паднато. Ова не е можно. Видео, ево уште не е на тоа, но вика дека ни е паднато. Ова не е можно. Пробаме уште еднаш. И потоа ќе пробаме со друг трактор. Пак истото. Пак истото, ова не е можно. Пробам уште еднаш, ова е последен пат и ќе го завршиме во видео. Ако преđеме, ќе снимам уште. Значи го фахме. За малце ќе рибаме на ни падна. И ни падна. И тука ќе имаме ова видео и тоа е тоа. Фала што ме гледавте, ставете лайк, шер и најважното subscribe.